Овој нас не ни е прв работен состанок, значи неколку пати состануваме, овој мислам дека ќе е последен до изборите. Поддршката на ВМРО-ДПМНЕ што ја даде Народна партија и кандидатот за градоначалник Зоран Илиовски, рачунаме дека веќе недела ќе биде официјално градоначалник прогласен. Што се работи околу овие средби? Средбите повеќе не интересира како после тоа, значи од кога ќе стане Илиовски градоначалник, отколку сега во моментот за нас се овие избори завршени, веќе победата недела ќе ја прогласиме. Сите тие средби се во функција како ќе работиме после тоа. Значи, она што го обеќаваме во изборната програма, индивидуално ние како Народна партија, значи што побрзо да го оствариме, да биде во интерес на граѓаните, да сетат некоја промена, што можеби 27 години досега не се случило и ќе видат еден брз напредок, брз напредок за развој на општина Битола. И што да кажам друго? Се јавува еден случај да ви кажам, се јавува една друга Народна партија, значи лажна. Значи луѓето се исклучени од партија, има осум луѓе кои ја напуштија партијата, се приклучија со поддршка на СДСМ, но тие се веќе исклучени од партија.